Почитувани, техничката министерка за труд и социјална политика Рашела Мизрахи мора да биде разрешена поради своето неодговорно и несериозно однесување. Мизрахи, кадарот на Никола Груевски и Христијан Мицковски, свесно и намерно го крши уставот и го погазува историскиот договор од Преспа, со што во ризик ги стави односите со соседите и процесот на евроинтеграциите. Наместо да се стави во функција на обезбедување на слободни и демократски избори, Мизрахи, како министер во техничката влада, одлучи да спроведува наредби, дадени од Мицковски и Груевски. Мизрахи се дрзна да злоупотреби државна институција во партиски цели, што е својствено за ВМРО-ДПМНЕ. Се дрзна да го прекрши уставот, само за да ги исполни нарачките на Мицковски и Груевски. Штетите од овие анти-НАТО и анти-ЕУ политики и делувања на ВМРО-ДПМНЕ може да бидат огромни за граѓаните, за државата, за нашата евроатлантска иднина. Нема да дозволиме граѓаните, државата да бидат заложници на неодговорноста и да ја платат цената за овие штети што ги нанесува Мизрахи, постапувајки по насоките на Мицковски и Груевски. Загрозувањето на договорот од Преспа е на директна штета на НАТО и ЕУ членството и тоа мора подитно да биде спречено. Затоа, го поддржуваме предлогот на председателот на преодната влада на Република Северна Македонија Оливер Спасовски за разрешување на техничката министерка Рашела Мизрахи. Почитувани граѓани, колку и да се убедуваат, извршителот Мицковски и неговиот шеф Груевски нема да ја вратат државата назад. Нема враќање назад. Вчера го ратификувавме Северноатлантскиот договор, за што гласа и пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, со што го потврдија лицемеријето и лажниот патриотизам што му го продаваат на народот. Тие се за назад, ние сме за напред. Тие сакаат чекор назад, ние одиме со крупни чекори напред.